ВД претседателот на ССМ Дарко Димовски и уште неколку други работници и членови на Сојузот на синдикатите, ноќва околу 5 часот биле физички нападнати од страна на најмени луѓе на поранешниот претседател Живко Митревски, потврдуваат за Нова од синдикатот. Димовски по физичкиот напад и прегледите во градска болница е задржан на лекување на травматологија. Во моментов во зградата на ССМ не може да се пристапи, бидејќи Митревски и неговите луѓе не пропуштаат никого. Сообраќајот на сите главни патишта во Пијаница и Малешевијата се одвива без прекин, но во зимски услови. Според информациите од Македонија пат од Берово, сите патишта се проодни и сообраќајот се одвива во зимски услови без застој. Прооден е и патниот правец Виница – Берово, каде синоќа на местноста Обозна имаше застој поради заглавено товарно моторно возило. Во Малешевијата висината на снежната покривка е 20 сантиметри. Температурите низ Македонија од денеска паѓаат, а во наредните денови се очекува да бидат најниски досега во зимата, и тоа минимални температури од -20 степени, информираат дежурните синоптичари. Времето денеска ќе биде студено со повремени врнежи од снег, особено предпладне. Ќе дува засилен северен ветер, поради што е можна појава на снежни навеви, а температурата ќе биде во интервал од -20 до -2 степени. Во Скопје се очекува минимална температура од -7 степени.